председателке. Навистина за овој проблем мислам дека е општо познат за Гостивар и пошироко. Јас имаше период кога бев и советничка во општината, кога бевме коалиција со тогашниот градоначалник, значи може би повеќе од деценија лично јас сум запозната со овој проблем и навистина жалам што ете никако не се изнајде решение, што во 21 век за жал има луѓе, има ваква населба во држава, во Гостивар, каде што буквално канализација тече по улиците, значи буквално имам и фотографии, сега не знам колку може тоа да се види, значи на улица каде што дечиња треба да играат или да одат на училиште, буквално тече канализација. Не само што не е цивилизацијски, туку и по здравјето представува огромна опасност. И во овој случај апсолутно без разлика што сум пратеничка на власт, што сега колегите од опозицијата тоа го бараат, јас гласав за сите амандмани кои што се однесуваат за 6-та изборна единица, но ме засегна и она што во претходната сесија од денешнава седница го зборуваше колегата Халил Снопче, а тоа е која е улогата на пратениците, дали е потешко да се биде пратеник во опозиција или пратеник во власт и дали конечно ќе се обединиме кога се работи за локален проблем, заеднички да настапуваме. Јас навистина за овој проблем многу сум се заложувала. Да не отварам телефонот, ама ете, додека стигна амандманот, проверив колку пати имам комуницирано прво со градоначалникот Таравари, излегувал во пресред во однос, давај контакт телефони да се видиме со луѓето, видени се, меѓутоа нема решение. Последно проверив со градоначалникот Валбон Лимани, имам разговарано, дури ги запишав, еднаш било септември 2024 кога одеше овој првиот повик од владата. Исто и тој мислам дека реализираше средба и одговорот беше дека гостиварското предпријатие за кое што претходно зборуваше колегата Снопче нема доволно капацитет, дека проблемот е сериозен и од други причини, бидејќи таму има една дива населба со луѓе кои што не се од Гостивар, можеби тука и МВР треба да се вклучи, но одговорот беше дека е во процедура да се избере оператор и конечно да се превземат мерки, ама мерките се уште не се превземени. Па ајде после тоа беше, мислам, лето 24-та, негде октомври, повторно комунициравме, веќе се знаеше дека оваа година ќе следуваат локални избори, според мои проценки, а и ги погодив, Валбон Лимани беше повторно кандидат за градоначалник на Гостивар, тогаш се уште бевме во коалиција и најдобро намерно му кажав, особено за јавноста да знае дека ова е населба која што на локални избори за градоначалник, барем од мојата партија и коалиција, се вадели и повеќе од 1000 гласови за поддршка на кандидатот за кој што сме се договарали и му кажав на градоначалникот дека доколку овој проблем не се реши, дури ни јас би немала лице да појдам кај тие луѓе, затоа што навистина ви покажав, не знам дали видовте, буквално канализацијски води им течат по улиците каде што се движат. Значи навистина не цивилизацијски услови и многу ризични по здравјето. Тогаш веќе беше, мислам, поминат првиот повик, а нели со првиот повик општина Гостивар доби близу 2.700.000 евра, 13 проекти поднесени, но тоа беа претежно проекти за реконструкција на улици, дел од нив се во завршна фаза, дел завршени. Ајде помина и вториот повик, за ова имам разговарано и со министерот за локална самоуправа, ми кажа Дафина, ако нема проект, како да помогнеме? И за вториот повик немаше проект за ово место. Значи овде имаме проблем или во комуникација, а не гледам дека има проблем во средства, затоа што првиот повик бил околу 2.700.000 евра, со вториот повик се добиени над 9.800.000 евра за околу 40 или над 40 проекти, ама повторно го нема тука овој проект. И ако сега проценката вели, или може би ова паушално, дека е негде 30 милиони денари побарувате, што е негде близу 490.000 евра. Имајќи ги предвид овие суми кои што се добиени од владата, имајќи предвид просечно колку е општинскиот буџет, последниот бил 27 милиони евра, највисок до тогаш, да земеме дека е просек 20 милиони евра. И ако ова вие барате
помалку од 500.000 евра, еве нека чини 1.000.000 евра. На вистина треба да се заземеме, да бидеме гласни, ова конечно да се реши. И небитно ќе биде дали локалната власт, дали централната, дали Халил Снопче или Дафина ќе бидат подпишани, затоа што навистина сме доведени во таква ситуација. И дури луѓето веќе мислам дека не ја ценат ни нашата борба, па ќе ви речат џабе зборувате. Може би е подобро некојаш и да се молчи, нема зашто да ве критикуваат. Јас лично ја ценам борбата, без разлика зашто и да се работи. Дали ќе се успее, никој не знае, но треба да се бориме. Треба да бидеме гласни. Ова е навистина сериозен проблем. Потрошени илјадници, милиони средства и никако да се најде решение за овој проблем. Последно што изумив да кажам, и со премиерот имам разговарано на оваа тема, но еве, бидејќи навистина се стави во положбата и на колегата Халил, заедно ако сакате сите пратеници од Гостивар, да појдеме да алармираме и за овој проблем со канализацијата во овие 3 места и за проблемот со комуналиц, затоа што тој е нерешлив. Ако владата не интервенира, нема да се реши. Таму имаше човек кој што почина, кој што му требаа здравствени услуги, не можеше државно да ги среди, тие имаат проблем со пензионирање. И конечно со спортската сала. Јас кога бев пратеничка од опозиција, 2 пати ми се усвои амандманот, ама не се реализира. А знае господинот Халил многу добро во каква состојба ни е спортската сала и зошто пред неколку дена реагирав за спортот, затоа што едно е да обезбедиме средства за клубови, друго е прашањето дали имаат услови да спортуваат. Не сакам да избегнувам од темата, ниту да избегнувам од одговорноста, ќе си ја преземам и јас улогата и еве овде јавно кажувам, ако сакаат колегите од Гостивар, без разлика од која партија сме, да ми се придружат и да закажеме една средба, да бидеме многу погласни и овој проблем конечно да се реши. Навистина е срамота канализација да тече по улици каде што дечиња треба да играат или да се упатат кон училиште. Ви благодарам.